Бидејќи државата сега тие ја нарекуваат Северна Македонија, ние никогаш тоа име нема да го употребиме, барем јас, држете ме за збор. A few moments later. Република Северна Македонија. Што битно? И мојата држава, Република Северна Македонија. Што битно во меѓувреме? Република Северна Македонија. Ние никогаш тоа име нема да го употребиме, барем јас, Овде е точно демаскирано лажењето на принципи кои што не би требале да бидат нормални во функционирањето на политичарите. Госпоѓа Силјановска Давковска на партиски собир, каде што треба да се манипулира членството, вели: „Држете ме за збор, никогаш нема да го кажам тоа што тие, предавниците што го промениле името, го направиле, ама она никогаш нема да каже.“ И тука имате аплауз, да ги прашам тие што аплаудираат, ако гледаат, се разбира. Како се чувствувате сега, господа? Значи, манипулацијата беше таа. Имате членство кое што не го признава, и природно е, и нормално е, што не го признава насила променетото име, и вие знаете дека членството не го признава, и затоа му давате храна, душевна храна, му давате наратив кој што сака да го чуе. Односно го манипулирате, или, ајде да бидам подиректен, го лажете членство. Ама сега таму на бината, во Обединети нации, нешто друго кажувате.